Национално помирување и единство помеѓу македонците за председателот Стево Пендаровски е невозможна мисија. Моменталната состојба на политичка криза, тензии, незадоволство, револт кај граѓаните. Според него повеќе се должи на нарушените односи помеѓу македонците и нетрпеливоста, отколку на нарушени меѓуетнички односи. Во интервју за неделникот Фокус, Пендаровски изјави дека најголемиот потенцијален дестабилизатор на државата се интрамакедонските односи. Една од првите мои идеи беше да помогнам во тоа така наречено национално помирување, посебно меѓу македонците, но тоа е невозможна мисија. Не знам колку време треба да помине за овие длабоки рани да се залечат меѓу македонците. За ние да сватиме дека македонските партии не треба да се гледаат преку нишана пушка. Ние се гледаме како крвни непријатели. Политичките првенци на опозицијата за Пендаровски отишле предалеку, а тензијата помеѓу политичките чинители ја оцени како полоша и од онаа во 2001 година. Во минатата година меѓуетничките односи не се најголемиот потенцијален дестабилизатор на државата, туку интрамакедонските односи. Не мислам дека меѓуетничките односи се толку лоши за да почне нешто слично како 2001-та, затоа што и овие што со запалива националистичка реторика знаат дека денес утре ќе им требаат албански коалициски партнери и затоа не одат до крај да ги уриваат тие мостови. Меѓутоа, меѓумакедонските поделби се невидени, на дневна основа се употребуваат огромни количества изразни средства кои почнуваат и завршуваат со изроди, гробови и предавници. Според Пендаровски, до меѓуетнички судири и тензии може да дојде доколку политичките актери ја засилат националистичката реторика. Не е добро да постојат политички фактори што манипулираат со националните чувства на граѓаните. Јас се сеќавам во раните 90-ти години кога ниту тогашното ВМРО ДПМН не одеше со таква запалива реторика кон другите. Ние имаме реторика кон албанците која е невидена, потоа имаме антизападна, антиамериканска, антигрчка, антибулгарска на невидено ниво. И се плашам дека некои нови генерации, поведени од реториката на политичарите, можеби ќе сакаат да испровоцираат инциденти. Јазот помеѓу граѓаните од ден на ден се продлабочува, поделбите според Пендаровски се големи и веројатно следните избори би се одржале во крајно тензична атмосфера и невидено ниво на емоции. За жал, некои опозицијски партии ова го представуваат да се биде или не. Дециден е Пендаровски. Бидејќи низ призмата да се спаси Македонија, се криела потребата да се дојде на власт.